Плинска боца пепло саката од куќа на шесчлено семејство во Радовиш, Копарналија. Несреќата ја предизвикала блискоста на боцата со запалениот оган од шпоретот на дрва. Наеднаш запали се, мислам, почна да пуште див, дим, не знам как да кажам. И оно почна да шушта така, пробах некако да го измакнам. Поврзана беше цревата, не можех да го измакнам. Таму имаше шпоре, спремаме за Бајрам, нели, јадење. И право ујде на кај огино и наеднаш запали се. Среќа во несреќа е што целото семејство се спасило на време. Дел од куќата, како и тутун од вредни 30.000 евра, отишле во неврат. Не, од фамилијата, фала Богу, немаме никакви, никој повреден не, а материјална штета, да не се пресмета, оти два објекта се овие, над 30.000, пошто куќната комплет со се изгорено. Летната куќна комплет, до летна куќна имаше помошен објект плус, тоа изгоре комплет. И новата куќа цел спрат. Семејството Алиеви остана без егзистенција. Спас да ја преживеат годината гледаат во годинашнава берба на тутун. Значи имаме тутун сеано, сега колку ќе успееме, што ќе ни остане, што ќе биде толку. Алиеви се во очај, апелираат граѓаните да помогнат колку што можат, за да продолжат со каков таков нормален живот.